Среќна 7527 македонска православна Ноева година. Зошто 7527 година и зошто македонска? Затоа што, според запишаните факти во Светото Писмо во Стариот Завет, е запишано дека после големиот потоп Ное го запишува секој ден и прави календар. И оттогаш до сега поминале 7527 години. А зошто македонска? Прво, затоа што копното и пред потопот се нарекувал Македонија. Ное не го преименувал. Второ, Ное има син кој се вика Јафет, а Јафет има син кој се вика Јаван, а Јаван има син кој се вика Китим. Тие ја населуваат земјата. Запишано е од пророкот Даниел во Стариот Завет, дека го прашуваат Александар Македонски, кога стигнува во Индија: „Од каде доаѓаш?“ А тој му одговара: „Јас доаѓам од земјата на Јаван“, што значи од внукот или од внуците на Ное. Што значи дека ние Македонците сме директни потомци на Ное. Денес исто така се празнува и Свети Василиј, Василица, односно се празнува Богот Сонце Илија, односно празникот е Ваш Илиј, вашиот Илија. Така е затоа што Ное, кога застанал со бродот на копно, откако се растргнале облаците и дождот и се повлекла водата, го видел најпрво сонцето, Богот Сонце, Илиј, и за спомен од тој ден до ден денес го празнуваме и го славиме сонцето што свети и празникот Ваш Илија.